Добро дојдовте во втората емисија посветена на мешањето на странските западни дипломати во суверени држави, кај во самостојни нации и во обидот нивен да надвладеат врз тие држави со својот нов неоколониалистички концепт. Посебен таргет ми е поранешниот амбасадор во Скопје, во Република Македонија, од Велика Британија, господинот Чарлс Гарет, кој е сега, после таа негова епизода, дел од кариерата во Македонија, сега е амбасадор во Бишкек, во Киргистан, во Централна Азија. Зошто ми е Чарлс Гарет таргет? Од причина што е тој практично единствен од амбасадорите овде како ја во Македонија која извршија прљавата работа за разнебитување на мојата држава, единствениот е кој доби де факто унапредување за да оди во држава поголема, побогата од Македонија, држава со многу проблеми, држава на сама граница, од невралгична граница со Индија, со Русија, со Кина и така натаму, и држава поранешна република на Советскиот сојуз. Неговите партнери, кои беа најмоќните амбасадори во времето на рушењето на Уставот и законите на Република Македонија, а Иво Орав, амбасадорот на Европската Унија во Скопје, во Македонија, од овдека го пратија да биде амбасадор на Европската Унија во Црна Гора, што е паѓање на нивото негово, од причина што се работи за многу помала држава, држава која е веќе членка на НАТО, држава која има многу помалку жители од Република Македонија, и во една таква држава беше пратен Иво Орав, а уште полоша, уште потешка, уште по одвратна судбина доживеа американскиот амбасадор Джес Бејли, кој сега се наоѓа во Соединетите Американски Држави и се соочува со американското правосудство, каде е гонет, тужен, обвинет за криминал во врска со злоупотреба на фондовите на даночните обврзаници од Соединетите Американски Држави, кои плаќаат данок и се надеваат на демократска надворешна политика на државата, а го добија Джес Бејли со неговите ујдурми и со неговото практицирање на недемократија, туку практицирање на терор, подкупливост, уцени и притисок. Од сите нив, напредна, велам, Чарлс Гарет, и токму затоа тој ми е главен таргет на оваа емисија, емисија која има за цел на другите држави, каде што амбасадорува Чарлс Гарет, на граѓаните на другите држави, да им се посочи со кого имаат работа и какви све акции ќе преземе, бидејќи акциите што ги преземам во Македонија за рушење на мојата држава, му беа до таа мерка успешни да сега истиот концепт ќе си го примени и во следната држава во која е амбасадор, а тоа е Република Киргистан. Чарлс Гарет, човек испратен во Република Киргистан да го зоврие обшествениот живот до ниво на недемократски протести и крвопролевање, а со цел да дојде до незаконска и неуставна промена
на владата, председателот, законите и самиот устав. Не е, тоа не е, Чарлс Гарет не е никаков дипломат, ами агент на службите на Британската империја. Тој секако тоа не го прави на собствена иницијатива, ами по назнаки на својата држава, дипломатија и влада со цел да се неоколонизираат територии во светот богати со природни богатства, а таква држава секако е Киргизстан. Кога стана збор за британскиот дипломат и амбасадор Чарлс Едмунд Гарет, мора да имаме предвид дека он е дел од онаа генерација во британската дипломатија која е стручно зарегрутирана и одработува за нивната британска, односно поширока мрежа на разузнавање, односно за разузнавачката агенција на Британија, која е во тесна соработка и одработува заедно со Централно известувачката агенција на Америка, односно ЦИА. Значи дека ние кога збориме за Чарлс Гарет, поготово нашето искуство во Република Македонија и неговото така наречено амбасадирување, мораме да имаме предвид дека тоа беа чисто единствено разузнавачки активности кои нималку нема допир со она што треба да представува дипломатија, дипломатска активност и пред се она што Виенската конвенција, која потпишале сите големи сили и сите помали, сите воопшто светски земји, за однесување на еден дипломат во странска земја каде извршува дипломатска мисија. Why Britain has an embassy here in Kyrgyzstan? My view, which is based really on Britain's approach to foreign affairs, which itself is based on a global representation where we try to be represented in as wide a range of countries as possible, is that you cannot properly cover Central Asian politics without having a presence in Kyrgyzstan. Kyrgyzstan might be a small country in Central Asia, it might be one of the poorest countries in Central Asia, but in my view it's one of the most interesting and certainly one with arguably more potential than any of the others for a lot of the things that really matter to the United Kingdom. Уште во своето прво интервју од влегувањето во амбасадорската резиденција во Бишкек, тој јасно покажа што ќе работи. Вели, институциите и поединците сите треба да ги играат своите улоги отворено и во согласност со законот. Ова е голем предизвик за Велика Британија, како и Киргизстан и другите земји кои веруваат дека демократијата е најдобра основа за фер и просперитетно општество. Пораката ние сега ќе ви кажеме што е демократија е навреда за секој граѓанин и политичар во оваа земја. За земја на горделив и храбар народ со повеќе илјадна историја и богата традиција ова е шамар дојден од еден британски чиновник со сомнителен промискуитет и со однапред подготвена агенда за рушење на државата. Another is something we call the policy implementation facility, and I'm sorry about these dreadful names, they don't mean anything at all, but what that does is that it works with the Kyrgyzstan government to take data and evidence which is based on data and use that to help the government to produce policies which really can help local business and help to stimulate the economy in Kyrgyzstan. We're also working through programs in the British Embassy to help develop the kind of environment where security can be protected, and I think particularly of our work to help strengthen democracy in Kyrgyzstan. We see democracy as the very best basis for a fair and stable society, which of course is a good way to help protect. Но ова не е ексклузива само за Киргизстан. Истиот вокабулар и действија ги имаше и дипломатската заедница во Скопје, во Македонија, каде виден член на таа заедница и еден од предводниците беше токму Чарлс Гарет. За македонските граѓани повеќе од јасна е улогата на амбасадорот Чарлс Гарет. Улогата во политичките процеси кои што се случуваат тука од 2015-16 вклучително и 17 година, заклучно со неговото заминување во 2018 или 19 година од Македонија. Мојата колешка сакам од тука да се наврат од тука да извадиме генезата на неговото делување. Мојата колешка Мирка Велиновска во една своја колумна го директно го посочи, можеби најдобро го опиша, ја опиша улогата на господин Чарлс Гарет преку неговото делување
во координација со така наречениот агент Силвер во Македонија. Добро знаеме ние тука во Македонија, особено ние новинарите и медиумите, како се движуваат тие нелегално стекнати материјали, кој ги употребуваше, зашто би употребени, како би употребени и слично. Но оно што е клучно е дека токму улогата на господинот Гарет и на така наречениот агент Силвер е улогата која што е, е точката која што го направи оној преврат во, во Македонија. Значи, Чарлс Гарет е човек од задача кој има секогаш за цел да направи така наречени промени во обштеството. Без разлика на навидум доброчудните изјави на Гарет, за сето тоа се крие големо зло. Дзвер, предатор, кој чека да го совлада и проголта својот плен. Спротивно од сладките и нежни дипломатски зборови на Гарет, во Македонија се случи токму спротивното, односно под негово раководство ништо добро не се случи за Македонија. Напротив, имаше насилни протести на улиците, прајд паради на сексуално настрани особи, промена на име спротивно на одлуката на народот изразена преку референдумот на 30. септември 2018. Промена на уставот, апсење и притварање на пратеници со цел политички притисок и криминални уцени за собирање доволен број гласови во собранието за да се изгласа закон спротивен на интересите на државата и жителите на Македонија. Протерување на руски дипломати, сатанизирање на било каква вест, емисија, текст, глас за Русија или за Путин. Чарлс Гарет уште од најмала возраст бил предодреден за ова што сега го работи. Со други зборови, Чарлс Гарет сака да каже дека до моментот на неговото доаѓање, официјалните лица во Киргистан не ги играле своите улоги и не го почитувале законот. Значи, работи за сите, за онија кои се во парламентот, за други државни раководители, министри, премиери, председатели. И сега токму од која дојде Чарлс Гарет, сега тој нив ќе ги учи како да работат отворено, значи отчетно, и како да го спроведуваат законот. До овој момент државата е независна скоро 30 години, ништо тоа, од тоа немало, сега дојде Чарлс Гарет да им кажува. Таква навреда за една држава, за народ, за луѓето кои биле раководители низ овие 30 години, низ овие 3 децении, е непримерена за било кој, најмалку за дипломат на сериозна држава како што е Британската империја. Едноставно, на самиот почеток, Чарлс Гарет кажува: «Вие сте никој и ништо, јас дојдов да ве направам нешто, ама да ја играте улогата, таква улога, каква што јас сакам вие да играте». Неговата кариера бележи успех со подршка и организирање на партиско-невладиниот државен удар во Македонија. Исто тај чекори ќе ги преземе тој и на неговата нова одредница Киргистан. Кога еве ми навираат сеќавањата за шарената револуција, значи, привин, веднаш ќе кажам дека навистина беше шарена, затоа што многу интересни структури се споија, се соединија, за да го остварат сето она со кое ние денеска се соочуваме, а тоа е да го немаме своето вековно име, да ни е редефиниран идентитетот и еден куп други нешта кои се всушност последица на сета таа шарена револуција, односно на сите тие шарени структури кои се обединија и со многу голема, сериозна пропаганда и сериозен грб од неколку сериозни меѓународни центри и влијателни држави. Сето тоа се направи на овој македонски народ, на оваа мала македонска држава, достоинствена, и сето тоа беше направено со цел да денеска ние македонците со горчлив вкус во устата велиме дека бевме излажани, сериозно излажани. Чарлс Гарет најнапред ја покаже својата хомосексуална природа и голема подкрепа на најразличните групи што живеат во противприроден блуд, лесбејки, хомосексуалци, трансгендери и слични сейм-секс групи. Со облекувањето на дречаво црвени чорапчиња, а подоцна и чевли, тој јасно ќе ја покаже наклонетоста кон овој дел од обшеството.
во традиционалистичката матрица на Киргистан. Ова ќе биде шок, што ќе предизвика реакции со незамисливи последици. Ќе бидат формирани невладини организации и медиуми, ќе бидат платени постоечките новинари што ќе се исмеваат и ќе го прогласуваат за назадно, застарено, немодерно, глупаво, било какво залагање дека бракот е заедница помеѓу еден маж и една жена. Во Македонија, Чарлс Гарет тоа го правеше преку новинари кои се со хомосексуални страсти или дури и таков начин на живот. Интензивната дружба со квази новинарот Боријан Јовановски, кој доаѓа од семејство каде татко му Мето е лустриран кодош, односно соработник на тајните полициски служби од времето на Југославија, Боријан не ги крие своите склоности за полови односи со особи од ист пол, јавно ги поддржува прајд маршовите на вакви луѓе, а многу често е и во преградка на лидерот на хомосексуалците во Македонија Кочо Андоновски. Поранешниот амбасадор на Европската Унија во Македонија Ерван Фуере, кој е нескриен хомосексуалец, исто така беше интимен пријател на овој квази новинар. Е со тој новинар Чарлс Гарет беше во секојдневни, непосредни, па и интимни односи додека беше амбасадор во Македонија. После поддршката на same-sex групите, Чарлс Гарет ќе се посвети и на нелегално снимање на телефонски разговори и состаноци на највисоките политички раководители на Киргистан, но и на видни бизнисмени, медиумски тајкуни, успешни директори на државни предпријатија, парламентарци. Во Македонија 30 години не е спорно дека властите ги прислушкуваат политичките противници. Значи тоа го правеше и СДСМ, тоа го правеше и власта на ВМРО-ДПМНЕ. Да, меѓутоа тука е многу битно се каже дека овие разговори што ги вадеше Заев нема врска со прислушкување на политички противници, иако планерот кој што го направи сето ова успешно ја изманипулира јавноста дека тоа се разговори кои што власта ја слушала опозицијата. Значи тоа треба да го разграничиме. Едно е тоа злоупотреба на системите за политички противници, а друго е ова. Ова е план, проект, е сега некои го нарекуваат во Македонија длабоката држава, некои го нарекуваат сценаристот, јас во моите пишувања го нарекувам зверот. За нас клучно е тоа неговото амбасадорување во британската амбасада во Скопје во периодот 2014-2018, кога се случуваат најголеми промени во самостојна Република Македонија. Тоа е периодот кога пука така наречени бомби, односно кога јавно наспроти сите демократски принципи, процеси и сите правни регулативи во Република Македонија се објавуваат така наречени бомби, односно присуствувани разговори на сите членови на тогашната влада, начело со премиерот, негови роднини, пријатели така натаму, кога јавно опозицијскиот тогашен лидер, денеска инсталиран христијски премиер во Република Македонија, ги објавува на пресконференции и постојано за целиот тој период е поддржуван јавно, јасно и недвосмислено како страна на амбасадорите и дипломатите на Соединетите Американски држави, Италија и Шведска, исто така се разбира и пред се на Чарлс Гарет. Значи тој е инспираторот и организаторот, а сите овие што ги слушаме во јавноста, што ваделе пресушкуване разговори од МВР, тоа се значи наменски играчи кои што дали за материјална некоја добивка таму што им е дадоа, ги вадеа тие разговори, иако во јавноста го прикажуваат дека тоа било нивно автентично сценарио, дека они виделе во МВР пресушкување, па ги ваделе тие разговори. Тоа нема врска, значи тоа е план на зверот кој што морам да кажам успешно го направи во Македонија за да струши тогашната власт. И сега тука многу е битно, значи тие разговори што се вадени, ако што ги слушавме ние во јавноста, таму не видовме ние прислушкуване разговори за опозицијата. Таму фактички видовме ние дека е прислушуван државниот врв во државата, почнувајќи од претседателот на државата, претседателот на собранието, владата, поточно делот од владата Груевски, неговите најблиски соработници. Значи, тоа е така да го кажам, план што е направен со цел да се струши тогашната власт. Целиот тој материјал ќе му биде потребен за влегување во следната, трета фаза на растурањето на општеството во Киргистан. Она што ќе го направи во Киргистан, земајќи предвид дека ќе ја копира успешната матрица од амбасадорувањето во Скопје, ќе е да направи неуставна и незаконска правосудна институција како онаа во Македонија. Во Македонија тоа се викаше СЈО, специјално јавно обвинителство. Имено, покрај постоечките јавни обвинителства на сите нивоа на судството, странските дипломати успеаа на сила и со јазични пермутации да внесат во законот постоење на специјално обвинителство.
Најнапред, за законот лесно да пројде во собранието, беше донесен закон за специјален јавен обвинител, значи еден човек. И откога тоа беше изгласено и ставено во функција, обвинителот волшебно стана обвинителство со 80 вработени и 20 обвинители, од кои 3 водечки. Катица Јанева како шеф, Аленче Ристовска и Фатиме Фетаи како нејзини заменички. И сето тоа со годишен буџет од 4 милиони евра. Таа институција веднаш се истакна не со стручност, ами со скандали, сексуални афери на заменичките Фетаи и Ристовска, непотизам од врвот до последниот хигиеничар во фирмата, корупција на секое ниво. Уцената и корупцијата доведа да секој закон што не можеше да биде изгласан во нормална процедура, активно спреземаше СЈО. Апсења, безгранични притвори, измислени обвиненија, се додека не се скршат доволен број пратеници за да се изгласа или протурка одреден закон или промена во Уставот на Република Македонија. Па така, клучните промени во Уставот, промената на името, односно така наречениот преспански договор, законот за двојазичност и слични идентитетски прашања, односно промени, беа донесени благодарејќи на фашизмот што го спроведуваше Катица Јанева, со која толку гордо Гарет се сликаше и ја опеваше и ја подржуваше. СЈО и западните амбасадори ја послушаа наредбата на Еврокомесарот за проширување на ЕУ Јоханес Хан, кој во моменти додека немаше потребно мнозинство во парламентот, на октроираната колаборационистичка фашистичка власт во Македонија и препорача дека било потребно мнозинството да се обезбеди со балкански методи, мислејќи на нелегално, со притисок, уцена и застрашување обезбедување на пратенички гласови. А визави ова, Чарлс Гарет, кој беше дел од тој балкански начин, сега милозвучно во своето прво интервју во Бишкек им се нуди на киргизстанците, велејќи дека демократијата е најдобра основа за фер и просперитетно општество. Help strengthen democracy in Kyrgyzstan. We see democracy as the very best basis for a fair and stable society, which of course is a good way to help protect. Тоа нелегално, неуставно, незаконско, непотребно, диво, специјално јавно обвинителство беше направено само со една цел, а тоа е да се врши притисок и уцена, принуда кон луѓето кои треба доброволно, ако не, на сила да го сменат своето мислење. Притисок и уцена, принуда кон политичари, членови на парламентот на Република Македонија, членови на владата на Република Македонија, премиерот на Република Македонија, председателот на Република Македонија, видни бизнисмени, видни медиумски личности, новинари, собственици на големи медиуми, сето тоа беше специјалното јавно обвинителство за сите нив, беше практично направено за сите нив да може да бидат притиснати преку нелегално прислушкувани разговори, да можат да влезат во кривични постапки, да се влезе во кривична постапка, каде што сите тие поединечно ќе се гонат до ниво на промената на нивно мислење, па со самото тоа беа изнајдени, например, 8-9 пратеника од опозиционата партија, која се вика во Македонија ВМРО ДПМНЕ, кои го променија своето мислење, а беа доволни да се направи бројот на двотретинско мнозинство во парламентот на Република Македонија и да биде изгласано промената на името. Иако, пред тоа постоеше референдум, значи највисокиот демократски, највисоката демократска алатка во било која држава во светот, каде што граѓаните на Република Македонија јасно, јавно и гласно искажаа дека не сакаат преспански договор со Грција, што значи промена на името на Република Македонија, и не сакаат да станат членки на Европската Унија и НАТО. Специјалното јавно обвинителство го води предметот таргет за прослушкуваните разговори периодот 2008-2015 година. Меѓутоа, ако видите сега, тој главниот што ги вади разговорите од МВР, мислам дека беше Лазарески, тој 2013 година веќе е избркан од МВР. И сега прашање е од 2013 до 2015 година кој ги дава тие? Тие разговори, тоа во јавност на никој пат не се постави тоа прашање, да се види од каде протекувате во тие две години. А од друга страна, многу е битно, значи пак да повторам, дека манипулација е дека владата на Груевски ги прислушкувала политичките противници. Значи тоа е
тоа е таков еден проект направен и ова што кажуваат дека Груевски не бил таргет и државниот врв, тоа може би формално правно е точно, меѓутоа јас себе сигурно можам да кажам дека вие може да направите манипулации, да направите претумбација со таргетот и со соговорникот. Они сега кажуваат дека Груевски не е преслушкуван, меѓутоа он се лепел на разговорите со соговорниците кои што се негови преслушкувани, меѓутоа тоа е многу лесно да се измонтира, бидејќи тоа ќе го потврдат и стручњаци од таа област дека во секое време може таргетот, оној што е преслушкуван, да стане соговорник, а соговорник да стане таргет, да ги изменат улогите. Значи, со еден збор кажано на тоа е една акција планирана од зверот. Секако во креирањето на јавното мислење, основна алатка ќе се медиумите и новинарите. Собствениците на медиумите ќе бидат прогонувани и осудувани со затворски казни. Во Македонија таа судбина ја доживеа собствениците на еден телевизија, Велија Рамковски, и на телевизија Нова, Сеат Кочан. Малкумина новинари што ќе се спротиставуваат ќе бидат прогонувани судски и отстранувани од медиумите, како што тоа во Македонија беше случајот со Миленко Неделковски, Драган Павловиќ Златас, Ивона Талевска, Мирка Велиновска, Дарко Јаневски и други. Сите останати ќе застанат во ред да му се поклонат на новиот неоколониален газда, барајќи од него да им дозволи да му бидат робови и да ги води каде сака и како сака. Јас бев лично во Брисел на онаа конференција за медиуми минатата година што ја направи либералната интернационала. Токму тоа беше целта на таа прес, односно на таа медиумска конференција, каде што неколку представници од овие земји балкански, меѓу кои и од Македонија, Сашо Ордановски и од неколку други, јавно побара Европа да воведе некаков си комесар за медиумски права. Значи, да воведе во регионот комесар. Значи, буквално со тие зборови. Со други зборови, овие држави не можат да се справат со еден таков проблем како што е, нели, диктатурата во областта на медиумите, со слободата на медиумите, и потребен е некаков си европски комесар. Фуле се насмеа на таа, бидејќи беше присутен на конференцијата, се насмеа и рече дека, прво, ние немаме намера комесари да праќаме, а второ, рече дека немаме заедничка европска политика во однос на медиумите и медиумските слободи. Туку евентуално можеме, нели, тоа да го забележиме во нашите извештаи, да тоа, сугерираме. Колегите не ви повикуваа само на решавање во медиумската сфера. Јас тоа го споменав како лично искуство, но колегите тоа што го пишуваат во медиумите, значи Фрчковски отворено повика на интервенција во смисла на политичка интервенција од страна на Соединените Американски држави, дека ова ситуација не може поинаку да се разреши и така натаму. Потоа видовме од белешките... Тоа е во правец Нова Жида што кажува, дека всушност ние си ги викаме... Ние самите бараме. Каже и... Абсолютно, меѓутоа вие никогаш нема да чуете дека има поинаква интервенција од странство. За време на војната знаеме дека ние самите повикавме Соединените Американски држави да дојдат и на некој начин да се вмешаат во конфликтот, да интервенираат во менаџирање на конфликтот. Но тоа на страна. Ова што сакав да го кажам за повикот на Фрчковски. Многу подоцна во оние дипломатски депежи што ги откри Викиликс, ние видовме како амбасадорот Рикер отворено го форсирал господинот Фрчковски да стане председател на Македонија во кампањата, иако ги проценил неговите шанси како ниски, но дека би било добро за американските интереси таква личност да победи. Ако видовме дека Фрчковски отворено пишува дека сака интервенција на Соединените Американски држави во Македонија во однос на политички, на политичка разрешница на условно наречено политичката криза, тогаш е јасно дека таму има некаква релација. Во Киргистан сега Чарлс Гарет планира повторно да применува за оние неколку мина што ќе останат непослушни, да применува балкански методи, или на вистина, ќе ми простите, не знам каква асоциација, како тоа се нарекува во земјите од Азија, особено во Централна Азија, кај нас се нарекуваат балкански методи. Може таму се викаат азијски методи или некако, на вистина не знам. Меѓутоа, да се применат такви методи на мафијашка присила, која нема никаква врска со никаква демократија, никаква волја на народ и никаква слобода на говор, мисла и пишување. Целта на Чарлс Гарет е преку такви, да ги наречам балкански методи,
е да завладее и да го контролира правосудството во Киргистан, безбедносните сили во Киргистан и медиумските структури во Киргистан. Ќе се појават енормен број колаборационисти, онија кои ќе им удоволуваат на сите странци, како Кире Наумов и нему слични во Македонија. Мислам дека стварно имаме подадена рака да некако конечно успееме и да ја затвориме оваа приказна, или како што рече Мирка, некако македонското прашање. И мислам дека меѓународната заедница е заинтересирана за тоа. И овој извештај кој што е таков како што е и кој што сега го имаме како еден нов, мислам дека ќе биде еден тип на нов подскрет тука за да некако работите одат понатаму, треба да се искористи. Тие се онолку моќни колку што овдека им се дава простор за такво нешто. И Македонија јасно го исцртува каде е тој простор минува веќе во делот на непристојната. Но треба да се знае дека теоретската подлога, теоретската основа е направена уште пред 100 години отприлика, или после 1920-та година. И тоа во институтот, во Британскиот институт Тависток, каде што е поставена теоретската основа и база за тоа како да се создаде една светска влада, едно светско владение, како да се заробат, да се освојат сите народи и држави. И тука они подоцна го создадоа нивниот играч Джордж Сорос, преку кој што се одвиваше еден добар дел од тој проект, кој исто така стана и американски играч на службите кои што го спроведуваа овој голем социјален експеримент. Значи, оно што е важно да се знае за Deep State, за глобал фашистите, е дека тие делуваат во сите сфери обштествени, во политичката, во економската, во образованието, исклучителен таргет во образованието. Но исто така мора да се знае дека делуваат најмалку на три нивоа. Имено, сите овие светски така наречени организации кои што денес се познати, вклучувајќи ги Обединетите нации, Светска здравствена организација, Светска трговска организација, сите агенции и структури на Обединетите нации, уште безброј такви, всушност во голема мера се нивно дело и или се преземени и преку нив се спроведуваат програми и регулатива, донесуваат такви документи и декларации, преку кои што всушност сите други држави кои се привлечени да се зачленат во овие навидум светски организации ги прифаќаат таквите огромен број на правила. Тоа е навистина, ми се чини дека има илјадници прописи кои што понекогаш и одат против интересите на државите кои што ги прифаќаат, но на тој начин државите всушност ги прифаќаат одредбите на оние што се светски владетели, на светската влада, и се откажуваат од своите правила, своите закони, својот национален суверитет, својата национална слобода. Јас себе се сеќавам, после НАТО, ја бе фрапиран еден однос, мислам, вечно ќе се сеќавам на тој настан, затоа што бев чудоневиден дека такво нешто е можно да се случи. После оној шок во НАТО, пристигнав дека генералниот секретар на НАТО, имаше средби и со председателот тогашен Црвенковски и со премиерот Груевски. Со Букурешт. После Букурешт. И замислете, на таа средба доаѓа еден човек со еден, ја би нарекол, тотален игнорантски, дури на моменти би нарекол неоколониален однос, и онака на лидери на една нација која што во момент тогаш преживеала еден голем шок, уште им крева прсти и вели, ама знаете што, вие мора да влезете, вие знам дека сакате да влезете, затоа морате час поскоро да го решите проблемот со името. Нормално, и ние поднаучивме нешто, нели? Во владата тој беше пристојно сослушан и експресно заврши со станокот, затоа што немаше што понатаму се зборува со тој човек, затоа што така се однесува. За да може Чарлс Гарет и неговите колеги од земјите од Западна Европа
да го покорат Киргизстан, ќе треба да најдат и соодветни политичари со слаб капацитет. Што послаб капацитет на киргизстанскиот политичар, таков најден, тоа е поплодна почвата за работа за Чарлс Гарет. Што е тоа што ги прави амбасадорите? Тие гледаат овде во Македонија почва каде што може да действуваат и гледаат слаб капацитет, човечки капацитет. Тоа е Мирка што кажа. Кај новинарите, но и кај власта, во разните министерства. Па несомнено дека меѓу сите тие многу силни центри на моќ, во тоа време беше и улогата на амбасадите овде, меѓутоа не забораваат еден факт, мора да се соочиме со тоа дека тие амбасади ги следат институциите на нивните држави. Значи, тие детски приказни дека, не знам, Хојт Ли, односно дека Трамп не знаел за Хојт Ли и така натаму, или за Гарет, например, не знаела британската дипломатија, не е точно, тоа не е сериозно, затоа што тие сериозни држави имаат сигурно развиен канал на реализација на своите национални интереси. Значи, не амбасадите, не амбасадорите као име и презиме, тие биле само репрезенти на плановите на тие држави кои што нашле некаков свој интерес за да го спроведат тој план, односно шарената револуција преку која што нели се помести, се тргната една власт и дојде друга власт, која што ги реализираше нивните национални, државни, не знам, стратешки, геополитички интереси. И нивната улога се разбира дека беше многу, се сеќавам, нели, во тоа време, беше многу негативна, беше многу деструктивна и влијаеше дури и во некоја смисла на разочараност и на ширење на скептицизмот, сосема оправдано кај македонскиот народ, кон вистинските цели и кон вистинските намери и интереси на оние држави и нели, дипломати, кои што ги сметавме до тога за стратешки партнери, односно стратешки нели, сојузници, иако според мене од 2001 година веќе стана јасно кој дека ние практично немаме силни светски сојузници. Тоа во 2015-2016 се потврди со тоа што практично целиот дипломатски кор на повеќето нели, светски држави, мокни држави, ги поддржаа сите тие процеси кои што ја деструираа во самиот поим до тогаш, нели, до тогашниот устав, модел на устав, и до тогашната позиција во која што македонскиот народ имаше можност да има собствен колективен идентитет и да ги развива своите перспективи, автентични, колективни и така натаму, што сега практично е оневозможено, меѓу другото и со нивното делување. Она што ќе е план на Чарлс Гарет и западните влади е да ја завладеат и опозицијата и власта, исто како и во Македонија, во Србија, во Бугарија. Па така да, кој да е победи на било кои избори би бил всушност нивен играч и тие не би имале никакви изненадувања за нивната неоколониална стратегија. Мислам дека тоа феномен у сим земјама бивше Југославије, то присуство западних амбасадора, а посебно америчких, кои су ту, јели, како они кажу, да осигурају спроводење демократије и процедуре и тога... Правне државе. Правне државе, да, како они то воле да зову, а у ствари то е еуфемизм за окупацију. Само едну врсту меке окупације, де ви имате симулацију тих избора, имате симулацију живота некој политичког, али у ствари, када мало загребете испод површине, сватите да се све битне одлуке, мање више све битне одлуке, се доносе иза кулиса у неким центрима моћи који су врло близки амбасадама западних земаља. Иако ми често мислимо да је то, да Америчка администрација подржава негде опозицију, а негде позицију, ја баш мислим да су они смислили један генијален систем да подржавају и опозицију и позицију свуда. То је такаво Македонија, да. Имају свуда своје људе, своје играче и когод, заправо, немогуће да неко дође на власт да нема њихов благослов. То је просто немогуће, ја мислим, на овом простору, да дође неко, јел Руси су сад последњих година мало појачали своје присуство, јели, како Американци кажу, малигни утица, иако ја баш то не би тако назвао, али то и далје је врло слабо наспрем Америчког и Бриселског утица, тако да, апсолутно, свако кој е на власти мора да има њихову подршку, то је. Иако, например, наша власт сад, ново изабрана власт, ова која је победила јуче, и која је већ на власти 6 година, стално покушава да створи утисак, да прикаже да, у ствари, је она против Америке, да она ради нешто, да чува држава, управо од те врсте утицаја, ја мислим да је то једна представа, овако, за народ,
koja je koja se preko tabloida narodu stalno izvodi I stalno se stvara taj utisak da oni da to što je američki ambasador bio na tim izborima da je to nešto upereno protiv vladajućih struktura I vladajućeg režima kao u vreme Slobodana Miloševića, ali ja mislim da je to potpuno suprotno, da upravo pozicija je glavna Amerikancima, ali naravno da oni imaju spremnu I opoziciju da je zameni u svakom trenutku. Јас лично се чудев на фактот дека еден од најголемите српски националисти од 90-тите години, нели, Вук Драшковиќ, кој што со својата поема Ноши така натаму, имаше беше познат долги години, нели, како врвен бранител на српските национални интереси, така да кажам наједноставно. Меѓутоа на наша територија, нели, кај нас најсличен пример на кој можам да се сетам е Љупчо Ѓоргиевски. Зошто го споменувам ова и правам компарација помеѓу Драшковиќ и Ѓоргиевски? Значи, и двајцата беа познати, и тоа не сомнено дека го правеа дури во практика, големи заштитници на националните интереси на својот народ, едно време. Меѓутоа, после извесно време, едниот и другиот, и Драшковиќ, и денес, и горе-доле, нели, Љупчо Ѓоргиевски, практично од најголеми критичари, или големи критичари на САД, на НАТО, на Европска Унија и така натаму, тие практично денес се нивни најголеми апологети. И порано, до предшарената револуција, практично јас се чудев како е тоа можно и зошто е тоа. Мали, така, веројатно не се лукративни лични интереси финансиски, не верувам во тоа, туку дојдов до заклучок дека токму шарената револуција, ова што на нас ни се случило последните неколку години, како на народ, е одговорот зошто тие од најголеми националисти, условно кажано, станаа најголеми апологети на ЕУ, НАТО и така натаму. Тоа е затоа што тие сфатија дека две работи, дека овде САД и НАТО и Европска Унија се господари, практично на целиот Балкан, да не речам на бој дел од светот, и дека секој отпор против нивните интереси ќе биде скршен. Ќе биде скршен или барем ќе биде до толку отежнат што нема да има реален ефект. И втората и поважна работа и потрагична работа, дури и што не сакам да ја кажам, но ќе искористам сепак ова прилика само да ја назначам. Веројатно сфатија дека силата на народот е толку. За да остварат својата цел, британците, нивниот амбасадор Чарлс Гарет, ќе ја применат веќе добро утврдената тактика британска тактика на мобилизација и промоција на најглупите можни луѓе во Киргистан. Британците си имаат стратегија дека најлесно им е владењето ако на власт дојдат необразовани, прости, нецивилизирани и корумпирани ликови. Присетивши се едног разговора кој сам имал со еден дипломатом, ту нисам написал кој, али ние тајна да е британски дипломата и неќу да му наводим име, ал тоа е било на едној журци во malo se više popilo, on više nije bio diplomata. A inače, britanski diplomati imaju tu taj običaj da vam vrlo otvoreno I ovako bez nekog uvijanja otvoreno kažu kako stvari stoje. Mislim, da oni prosto uživaju, to je neka posebna njihova arogancija. Sadisti su. Da, oni su stvarno takvi. Oni stvarno uživaju da vas ponižavaju istovremeno, da vam sve otvoreno kažu. Amerikanci vole ovako malo da uvijaju više, a Britanci... Они као колонијална сила, они су навикли да јели се понашају према уроденицима, тако. И онда ме, јас сум него тоа питао, овако више као штос. И онда он мене тоа сасем тако објаснио, каже, под еден, наравно ти луѓи кои немају карактер, кои су коруптибилни, кои имају репови, имају афери, нив лакше контролишемо, ја можеме да ги уценуваме. А с друга страна A ovo je jedna ovako više sociološka analiza, kad dovodimo nesposobne, primitivne, neobrazovane ljude, to stvara u narodu jedan osjećaj inferiornosti, jer oni su frustrirani prosto I onda počnu da mrze svoju zemlju I kažu evo ovo samo kod nas ima, evo vidite ovo samo kod nas može, da ovakvi ljudi su u javnom životu, ali nisu oni slučajno tu. I onda oni počnu da mrze svoju zemlju, I onda razmišljaju, ma bolje da nam dođu ovi sa strane, da nam oni... Otkoliko ovakve budale da ne vode? Da, bolje nego ovakve budale, bolje da nam dođe neki kolonijalni upravnik direktno koga će postaviti Englezi, Amerikanci, sve jedno, kraljica, kogod.
i da nam onda on to ako fino civilizovano objasni, da ne moramo još da trpimo i ove posrednike njihove ovde, kriminalce, tajkune, tu ekipu, eto. I krajno, dokolku nekada nema da mu projde ova strategija, sekogaš na raspolaganje im je taka narečena ta balkanska metoda, koja preporačuje sami od vrh na NATO i EU. Princip koji je sprotiven na demokratijata i slobodata na izrazuvanje, sprotiven na osnovnite načela za prava na sloboden i neprečen život na sekoj čovek na planetava. Ja sam Makedonec, građanin na ova država, hristijanin, sveštenoslužitel i na vistina vo toa vreme јас и многу на други разбравме дека таа пропаганда имаше за цел вниманието на луѓето да се концентрира кон една проблематика, конкретно се удираше на тогашниот премиер Никола Груевски, проблемот со корупцијата, СЈО и така натаму, луѓето се концентрира, да се изразам метафорично, на тоа дрво, не ја видоа целата шума, односно целата позадина, целата игра која беше подготвувана тогаш во тоа време. Тоа е крајот на овој мини мој серијал и ова истражување во врска со и заклучоци во врска со служењето на британската круна на нивниот амбасадор Чарлс Гарет во Македонија и предупредување мое, а и преку сите овие личности што ви ги дадов, што има свој видување за таа ситуација, предупредување и преку нивните кажувања за тоа што ги очекува граѓаните на независна, самостојна Република Киргистан, горделиви, чесни граѓани со богата историја, богата традиција, богат фолклор, да знаат што може да ги очекува, дека може да ги многу лесно да им се случи судбината на една мала, јадна Македонија, на која и беше променето све. Се и беше променето. Устав, закон, име, примена на јазик, историја, автокефалноста на црквата, апсолутно сите идентитетски делови што може да бидат уништени, се уништени. Во Македонија остана само уште еден столб, а тоа е нешто што за киргистанците е малку далечно, меѓутоа се вика внатрешна македонска револуционерна организација, нешто што во Македонија постои без малку век и половина, а тоа е организација која единствена се борела за слободата, самостојноста и просперитетот на македонците на етничката територија на Република Македонија. На пријателите и на жителите на Киргистан им посакувам многу повеќе храброст, многу повеќе среќа, многу повеќе успех во битката со, како што би го нарекол еден од моите гости Јанко Бачев, зверот кој е веќе присутен во Бишкек. Пријатно и со здравје.